Од британската мануфактура на цел глас се исфалија дека минатата година била рекордна за нив со испорачаните 667 возила, што е значајно повеќе од предпандемиската 2019-та, која ја завршија со 442 продадени модели. Најголемата заслуга за тоа има големата побарувачка за свежо пласираниот новитет Seven 170, кој има трицилиндричен Сузуки турбомотор од 660 кубни сантиметри и 170 коњски сили, иако најпопуларен модел останува посилниот Seven 420. Секако, примарен пазар за ваквите специфични перформансни автомобили е домашниот, каде заврши третина од целокупното производство. Интересот за нив порасна и во Италија и Португалија, а се наведува и дека 50-тина возила се испратени на американскиот пазар. Caterham од пред една година е во сопственост на неговиот јапонски дистрибутер, кој во земјата на изгри сонцето продава околу 120 возила годишно. Цените на овие интересни автомобили стартуваат од 23.000 фунти, а се продаваат и во расклопена состојба.